Пред точно две години, млади ентузијасти, љубители на планинскиот велосипедизам формираа клуб Метал Мелиша. Во моментов клубот има триесеттина члена кои сакаат предизвици и се подготвени да го истражуваат теренот на велосипед. Поради пандемијата се движат во помали групи и посетуваат повеќе планински места, но организираат и друмски тури. Истовремено учествуваат и на покани од другите велосипедски клубови во земјава. Целта на клубот е пред се дружење и рекреативно возење по планините и пред се промовирање на планините и убавините на Република Македонија. Обично турите се организираат во недела, зашто тогаш сме најслободни. Гледаме пред се да бидеме околу планините. Значи, турите се организираат околу планините, но некогаш правиме и друмски тури, на пример Гостивар, Маврово и слично. Мојата најдолга тура е Тетово, Дебар и Брезно назад во Тетово, иначе имаме возено до Охрид. Ја во овој клуб релативно нов член сум, меѓутоа влегов со голем ентузијазам и често одиме на тури, сабота, недела се нашите денови за уживање. Пред малку учествувавме на покана од клубот Велес, возевме Богомила до планинарскиот дом Чеплес, близу Солунска глава. Веднаш после тоа со другарчето Неше возевме до Струга преку Дебар, преспавме тамо, за назад исто преку Кичево. Членовите на клубот велат дека сѐ уште во земјава нема соодветни услови за развој на овој рекреативен спорт, а има многу природни убавини кои вреди да се видат. Воедно велосипедизмот е одличен за ослободување на стресот. Па, за услови не баш, али планините се прекрасни во Република Македонија и има што да се види. Па, пред се дружбата, убавата енергија, заборавање на проблемите додека возиш и слично. Освен дружбата, физичката активност одлично влијае во подобрувањето на психолошката состојба и здравјето. Секој спорт е убав спорт, секој спорт си има позитивни придобивки за здравјето на организмот. Така да се чувствува кога возиме, позитивна енергија добиваме, што е најважна, се намалува стресот, придобивките, секако губење на телесната маса, врз основа на тоа подобрување на мускулатурата, подобрување на локомоторниот систем и ред други придобивки. Од клубот Метал Мелиша велат дека секој може да им се приклучи. За безбедно возење потребно е квалитетен велосипед и заштитна опрема.